Dobra večer Berovo, ali dobra večer i Pehčevo, dobra večer i za Rusinovo, i za Dvorište, i za Mitrašinci, i Budinarci, i Vladimirovo, i Ratevo, i Mačevo. No da ne zaboravime i vo Pehčevo koji se Robovo, Umlena, Čiflik, Pančarevo, Negrevo, Crnik. Добро вечер за ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Добра вечер за пратениците и за министрите. Добра вечер за советниците и за градоначалникот. Добра вечер за сите присутни на градот кој дал многу херои. Ова е родниот крај на дедо Илјо Малешевски и Димитар Поп Георгиев Беровски, водачите на две востанија за ослободување на Македонија, на Разловечкото и на Македонското крестенско востание. Во Берово сум доаѓал и како професор, и како председател. Во Берово еднаш кога ќе дојдете и повторно доаѓате. Повторно доаѓате. Затоа што Берово знае како да ве прими. Берово со своето гостопримство, со својата љубезност, со својата кујна и со својата традиција. Затоа минатата година ги донесов сите дипломати, целиот дипломатски кор во Берово и тие да ја почувствуваат беровската гостопримство, беровското чувство за припадност на Македонија. Ме радува што и тие повторно доаѓаат, и повторно доаѓаат, и праќаат своји пријатели да го посетуваат Берово. Е, така се сака Македонија, да се промовира секој убав крај на Македонија, да го знаат сите. Во Берово имам и пријатели, младите иноватори. Ги гледам секоја година на сајмот за иновации Макинова. Да ги поздравам и нив, затоа што има во Берово млади, способни луѓе кои создаваат иновации, креативни, иновативни луѓе, гордост на Берово. Берово и познато по многу други нешта, но Берово успева. Во Берово се создаваат услови за сите млади луѓе да останат и да живеат во Берово, да не го напуштаат како во минатото. Затоа, кога и да одам по странство, кога ги гледам младите иселени беровчани, им велам, дојдете да видите што се прави во Берово со новиот градоначалник. Да видите кои се условите кои се создаваат. Како се планира индустријска зона, како се планира да се развива зимскиот туризам, ски патека да се отвара, да се создаваат услови, беровчани да живат достоен живот, да покажат дека може да се живее од свој труд. Затоа работевме единствено. Работевме заедно со владата, со премиерот, со министрите, со пратениците, со градоначалниците. Се посветивме на земјоделието, на индустријата, на образованието, спортот, културата, секаде да има успех во Македонија. Но сите ни враќаа, сите субвенции што беа дадени во земјоделието во изминатите години, само минатата година со извозте земјоделски производи достигнаа 500 милиона евра. Се што беше вложено во спортот, спортистите ни враќаат со учество на меѓународни надпревари и не прават горди кога ги гледаме како победуваат. Нашите пејачи исто така не прават горди. Нашите актери, исто така, но и нашите научници, и нашите бизнисмени, кога создаваат производи по кој е препознатлива Македонија. Тука бев на овој плоштад да ги видам сите производи што ги создава Беровскиот крај. И квалитетниот мед, и квалитетното сирење Беровско познато, и Беровскиот компир, и сите специалитети што ги нудат беровчани по кои се препознатливи.
Секој крај си има своја специфичност, а Берово токму по тоа е препознатливо. И затоа доаѓаат луѓето да го видат, да го посетат Берово. Во услови на голема економска криза од 2008 година, многу европски економии тешко се справуваа со тие предизвици. Но од 2006 година во Македонија дојде еден млад тим предведен од Никола Груевски. Се вратија наши успешни луѓе. Успешни луѓе од меѓународни институции, меѓународни корпорации се вратија во Македонија да помогнат на Македонија. Дури имаме и син на иселени кој се родил во Америка, Џери Наумов, кој дојде да биде министер во владата на Груевски. Да се привлекуваат странски инвеститори и да се дава пример дека треба успешните да се враќаат во Македонија. Затоа што Македонија расте и се развива. Некои зборат за нови лица во Македонија. Ја ќе кажам, има нов лик Македонија. Македонија во која се градат автопатишта. Македонија во која се градат фабрики. Многу работи направивме и тука во Берово за децата кои беа згрижени во домот. Направивме многу работи и за децата со аутизм. Ги собрав, бидејќи денес е денот на аутизмот. И на нив да им посветиме внимание. Прв пат во кабинет на председател ги отворивме вратите со мојата сопруга да дојдат родителите и децата да видат дека некој мисли на нив. И кај да одивме, баравме помош и поддршка, донации, но и совети за тие родители кои на вистина им е тешко со такви деца. Да видат дека не се осамени, дека некој мисли на нив. Постојано водиме грижа и за социјално незгрижените лица, за кои во Берово се направи и станови. Мислиме и за социјално ранливите категории. Затоа минатиот пат со градоначалникот го посетивме Ромско мало. Да видиме што се прави за ромите. Како 40 деца од ромска националност посетуваат градинка бесплатно. Како веќе се направија во Берово 50 стани кои се вселени од социјално ранливи групи. Така се сака Македонија. Се мисли за секој, не само за себе и за своите. Македонија има големо срце и тоа го покажува преку своите луѓе. И затоа мислиме и за земјоделците, и за стечајците, и за рударите, но и за професионалните војници. И за нив најдовме решение. Наоѓаме за секоја категорија граѓани начин како да им помогнеме. Но помагаме затоа што економијата ни расте. Во услови на најголема криза, Македонија, економијата расте за ова година, беа предвидени 3,3% пораст на бруто домашниот производ, а гувернерот кажа не, ќе има 3,7. Значи, кога многу економии опаѓаат, нашата економија расте. Но треба уште да расте, затоа што многу години се работело недомакински, многу можности биле испуштени, многу инфраструктурни проекти кои требало во минатото да се прават, не биле направени. Светени, сето тоа да го надокнадиме. И повторно, оти кога расте економијата, се расте во државата. Растат и платите, и пензиите, и субвенциите, и стипендиите. Се расте, а опаѓа невработеноста. Од 39% невработеност во Македонија се симна на 28. Невработеноста опаѓа и ќе продолжи да опаѓа. Затоа се што беше создадено, сега ги дава резултатите. Во индустријските зони повеќе од 7000 луѓе се вработија само ова година. До крајот на годината 14000. Нема место каде што не се создаваат парцели да можат да доаѓаат странски инвеститори, но и нашите инвеститори под исти услови да создаваат нови работни места. По тоа се мери денес политиката. Политиката не се мери по убави зборови, по празни ветувања. Политиката се мери по бројот на отворени работни места. 120.000 работни места се отворени кога дојдоа овие млади луѓе
во Македонија. Затоа ги поддржувам, затоа стојам зад нив и затоа обезбедувам политичка поддршка за секој нивен проект кога одам да ги посетам другите земји. Секој пат со мене носам или некој министер, носам бизнисмени со мене. Да го промовираме новиот амбиент на Македонија. Дека Македонија станува дестинација за успех. Земја во која се успева во најтешки услови. И затоа ќе успееме. Се што сме поставиле како цел ќе го оствариме. Наша стратешка цел е да бидеме во НАТО, да бидеме во Европска унија. Ги знаеме сите блокади на тој пат, но не подклекнуваме. Ги исполнуваме сите барања што се доставени до нас. И затоа добивме 5 извештаи, позитивни извештаи и препораки за почеток за преговорите во Европската унија. Во НАТО сме посветени како да сме членка на НАТО. Учествуваме во секоја мировна мисија во која сме поканети. Ги имаме највисоките стандарди на нашите војници и официри. Така се гради Македонија. Така се создава амбиент да успеа Македонија. Еднаш кажав и ќе повторам. Што е наше, ќе си дојде. Но ние да сме посветени, обединети и да имаме еден глас надвор од Македонија. Да имаме државно единство и сите институции заедно да работат и да функционираат за доброто на граѓаните на Македонија. Затоа што сите сме ние Македонија. Затоа што изборот е Македонија. Затоа што Македонија ни е пред се. Државата ни е пред се. Да сте живи и здрави. Да живе и Берово и Пехчево. Да живеат сите граѓани од сите населени места во овој прекрасен крај на Македонија.